1 литар гориво со различна цена на бензинските пумпи. Откако најголемиот снабдувач Окта определи попуст за трговците на мало, се разгоре конкуренцијата. Ако регулаторната комисија за енергетика определи цена на дизелот од 92 денари, денеска на некои бензински станици тој се продава и по 89 денари или 3 денари помалку. Тоа значи дека некои трговци се опаметија и решија да бидат општествено одговорни. Не само што го вкалкулираа попустот од 2 денари на Окта, туку и си ја намалија маржата за продажба на деривати. На некои бензински, меѓу кои и на најголемиот дистрибутер Макпетрол, дизелот и бензините се продаваат 2 денари поевтино. Вчера Макпетрол не реагираше веднаш, објаснувајќи дека од Окта им пратиле фактури по стари повисоки цени. Од Окта пак одговорија дека тоа не е точно и дека сепак секој трговец може самостојно да ги формира цените. И министерката за енергетика Сања Божиновска им порача на бензинските пумпи дека имаат големи профити и дека во вакви кризи треба да работат со минимум добивка. Транспортерите засега не ги покачуваат цените, велат пробуваат да балансираат додека можат. Бизнисмените алармираат дека доколку кризата продолжи, поскапувањата ќе станат неизбежни. Дел од граѓаните се жалат дека во некои маркети забележале зголемување на цените. Први на удар се маслото за јадење, јајцата, сувомеснатите производи. Од владата рекоа дека будно ја следат состојбата и дека по потреба ќе интервенираат кај ДДВ-то и акцизите. Државите веќе се активираат. Од почетокот на тензиите и конфликтите на Блискиот Исток, Меѓународната агенција за енергетика во која членуваат 31 земја, минатата недела објави дека ќе ослободи 400 милиони барели нафта на пазарот. This quick action by the IEA Оваа брза акција на Меѓународната агенција за енергетика има импакт врз пазарите. Цените се значително пониски отколку пред една недела. Ова не е долгорочно решение, но кога ќе се додадат државните индустријските резерви, се уште ќе има повеќе од 1,4 милиарди барели, а можеме да направиме и повеќе, подоцна, доколку е потребно. Неколку земји веќе пуштија дел од резервите на пазарот. Од своето основање, агенцијата ослободила нафтени резерви само 5 пати за време на Заливската војна, ураганите Катрина и Рита, граѓанската војна во Либија, како и 2 пати во 2022 година по стартот на војната во Украина. И покрај напорите, цената на Брент нафтата денеска достигна $105,5 по барел, што представува минимален пораст споредено со понеделникот, кога цените кај нас се зголемија за 7, односно 6,5 денари по литар.